Така е, овој нов джингл на Тилма Амбуланта означува дека започнуваме уште едно ново издание, едукативно, како и секогаш. Денеска на нова тема ќе зборуваме за мозочните удари, за прогнозата која што се дава или најчесто по откако или ќе настапи истиот и се разбира превенцијата, веројатно она најважното за да спречиме да дојде до мозочен удар. Никако со текот на живењето или со брзиот начин на живење, со слабата физичка активност на луѓето и лошиот начин на исхрана, едноставно лош лайфстайл што се вели, тоа е веројатно првиот ризик фактор кој што доведува до мозочни удари, но ова е вака лаички од моја страна, многу повеќе или подетално за сето ова денеска со доктор Марија Гашовска, специјалист по неврологија. Добре ни дојдовте. Добре најдов, ви благодарам за поканата, се надевам ќе бидеме од корист за гледачите. Апсолутно, секогаш сме во корист или во интерес на публиката, затоа и ќе ги поканиме да се вклучат. Добро кажав вака моцта. Многу добро кажавте, да. Да, мислам дека да, навистина е така, она некако во последниве години, особено за Македонија, имаме некој позитивен тренд на или вежбање, луѓето се поактивни физички и така натака. Да. Тоа е за поздрав. Меѓутоа, од друга страна, или таа слаба физичка активност, лошиот начин на исхрана, веројатно едно од првичните фактори за појава на мозочен. Апсолутно. Нездравиот, односно лош начин на исхрана, пушењето како исто штетна навика во склоп на лайфстајлот кој што го споменате. Мислам дека важиме за нација, Марија, која што е на високо ниво во поглед на пушењето цигари. Да, да. За жал. Да, за жал, за жал. И не само за мозочните удари, пушењето е ризик фактор за многу заболувања. Затоа се корисни ваквите емисии во кои ги подсетуваме гледачите за правилен начин на живот и да си го намалат ризикот од добивање на болести. Каква е информираноста генерално во нашата земја конкретно за оваа проблематика? Некои статистики велат, мислам дека за Македонија, дека на 600.000 жители дневно се случуваат помеѓу 10 и 15 мозочни удари. Во светот пак од мозочен удар се умира на секој 60 секунди. Ова се навистина застрашувачки податоци, кои што се реални. Меѓутоа, колку луѓето кај нас се информирани и се свесни за мозочните удари? Па како што споменавте и вие во вашата најава, свесноста расте, тоа е и мој личен впечаток. Луѓето се повеќе се информираат за ризиците од заболувањето мозочен удар конкретно. Оно што би сакала да кажам дека треба уште повеќе да работиме на таа свесност, да ги информираме граѓаните, луѓето да се информираат и сами за своето здравје, како би ги одбегнале тие ризик фактори. Во нашата држава, за свесноста кога зборуваме, нашата држава конкретно спаѓа во земјите со средна инциденца за појава на мозочни удари. Ние годишно имаме од 5 до 6.000 нови мозочни удари. Значи, не сме во најлошата варијанта, меѓутоа секако треба да работиме и ова да се подобри. Апсолутно. Би рекла, свесноста за ризиците се подобрува и треба да работиме токму на тоа. И уште нешто, кога зборуваме веќе за мозочни удари, треба да поработиме на, односно да подигнеме свесноста на луѓето брзо да реагираат кога самите ќе станат жртва на мозочен удар или уште почесто кога некој во околината доживее мозочен удар. Времето е мозок, тоа е нашата парола и навистина е така, затоа неколку пати ќе потенцирам на тоа колку е битно времето за брзо препознавање и реагирање. Да. Тоа малку повеќе или подетално во текот на разговорот. Ајде една дефиниција. Што е мозочниот удар или што му се случува на човек кога доживува мозочен удар? Вистина е дека некогаш луѓето може да доживеат, а притоа да не се ни свесни? Мозочниот удар представува едно акутно заболување кое што настанува од ненадеж, без предупредувачки знаци. Значи, може да се случи било каде, било кога и да му се случи на било кого. Во суштина, тоа представува испад, откажување на дел од мозокот. Замислете си, например, дел од мозочното ткиво, односно група на мозочни клетки и еден крвен сад кој што минува низ нив. Доколку крвта во тој крвен сад престане да циркулира од стоп, блокада, например, тромбоза, или крвниот сад прсне, се распукне, па крвта од васкуларното корито излегува во ова наша група на клетки, настанува тој мозочен удар. Во суштина, тоа е страдање на мозочните клетки за кислород и гликоза, односно шекер, тие губат својата храна, не можат да се хранат и изумираат.
Точно е дека може да се доживее, да се случи мозочен удар без пациентот да го препознае тоа. Да, тоа е, ајде да кажеме, најдобрата варијанта. Таквите удари ги викаме лакунарни. Тие се мали мозочни удари, сместени длабоко во мозочното ткиво, од крвните садови кои се длабоко навлезени, пенетрираат во мозокот и ги откриваме случајно. Ако го снимиме мозокот на тој пациент, од друга причина. Значи, поинако не би мозокот можело. Има и неми зони, значи може да биде оштетен, а клинички тоа да не се манифестира. Значи, само ако се направи некоја друго испитување, по некој случаен пат, да. Може да се утврди дека некој човек доживел... Имал мал мозочен удар, а не го препознал, односно не го почувствувал. Да. Тоа е најдобрата варијанта. Да. Марија, вие споменавте дека доаѓа нели до спречување на крвта, така. До проток на крвта. Како резултат на што најчесто доаѓа? Освен овие работи кои што претходно ги споменавме, сигурна сум дека постојат и други ризик фактори. Апсолутно, тоа дали се значи поврзаноста може би со некои други заболувања и така натака на човекот или еве генерално кои се причините заради кои што доаѓа до таа појава? Кога зборуваме за мозочни удари, мора да разграничиме два типа на мозочен удар. Едниот е исхемичен мозочен удар, тоа е некаква паралела, ајде да кажеме, на срцевиот инфаркт, истото се случува и во мозокот. Значи, повторно се враќаме на слика која што си ја замисливме, група клетки и крвен сад. Ако тој се запуши, се зачепи најчесто од тромбоза или емболија, тоа се два процеси, настанува исхемичен мозочен удар. Тоа е почестиот тип на удар, 80% или 2/3 од сите вкупни и ќе зборуваме најмногу за него. Доколку пак тој крвен сад пукне и крвта се излее надвор, тоа е крварење и тоа е крваречки мозочен удар. Кои се причините? Па конкретно за првиот тип на исхемичен мозочен удар или тромбозата. Самата таа артерија, тој крвен сад, тромбозира на лице место, значи во мозочното ткиво. Она што доведува до формирање на тромбоза во мозочен крвен сад е атеросклероза, болест на крвните садови. Значи имате група на пациенти кои се склони да добиваат атеросклероза, односно нивните крвни садови да се запушуваат со масни наслаги и други елементи од крвта. Ризик факторите за атеросклерозата се и ризик фактори за тромботичен мозочен удар. Сите тие кои што ги споменавме, лош начин на исхрана, високо ниво на маснотии во крвта, пушење, преголема телесна тежина, диабетот како болест, хипертензијата како болест, и ред други. А се многу чести и диабети, висок крвен притисок? Апсолутно, да. Тоа е тромботичен удар, значи тромбозата настанува на лице место. Има уште една форма, емболичен, тоа значи дека дел од тромб, емболус, се откачува од некое друго, подалечно место во организмот и доаѓа во мозокот каде што ни прави штета. Најчесто тоа е тромбоза од некоја друга артерија, по-конкретно од вратните артерии, од каротидите или вертебралките и уште почесто од срцето. Е сега, кои се причините па да се створи тромб во срцето? Најчесто тоа се срцеви аритмии, неправилен начин на работа на срцето. Значи тоа не куца во ритам, туку прескокнува. Болести на клапите, односно валвулите на срцето, дали инфективни заболувања, дали механички се тие оштетени, заменети и така натаму, и инфарктот на срцето исто така како една честа причина за појава на мозочен удар. Ајде, убав вовет дадовме, ќе ги поканиме и гледачите денеска со доктор Марија Гашовска, специјалист по неврологија од АДЖИ БАДЕМ СИСТИНА. Зборуваме за мозочните удари како една честа појава, се разбира за начинот на лекување и прогнозата. Телефонскиот број веќе испишан на екраните, 30766677. Ве очекуваме да се вклучите и се разбира да ги одговориме прашањата со доктор Марија Гашовска. Ги споменавме цигарите, алкохолот, неправилната исхрана, слабата физичка активност и така натака, меѓутоа стресот е на исто така многу клучна точка во целиот овој процес или систем. А од друга страна, особено во нашето општество, некако е неминовен во секојдневието. Колку истиот, во последно време, Марија, многу често слушаме стресот е виновен за многу болести или стресот е тригер фактор нели за појава на различен тип на заболување. Колку има вистина во тоа и колку истиот на вистина е причина за која што доведува или до мозочен удар? Па, мислам дека премногу го акцентираме стресот како директен причинител за болестите кои што ни се случуваат. Еве конкретно за мозочниот удар. Се пропратено
така многу работи се кои што доведуваат. Јас така ги да. Гледам нештата. Конкретно не би можела да кажам дека стресот како стрес кој што да е постојано присутен во нашите домови, на работното место, општеството наше како такво. Не можеме директно да кажеме дека стресот мене или било кој друг пациент ќе го доведе до мозочен удар. Индиректно стресот доведува до мозочен удар, како е тоа индиректно? На пример, ако вие имате стресен начин на живот, веројатно стресот ќе ве тера да пушите или стресот ќе ви го оневозможи правилното и редовно јадење. Стресот ќе ви го покачи крвниот притисок. Стресот ќе ви го покачи нивото на шеќер во крвта, а рековме тие сите фактори па доведуваат до мозочен удар. Значи не би го акцентирала премногу стресот како директен причинител на мозочни удари, односно треба да бараме поконкретна патологија и причина. Да. Предходно споменавте мозокот е време, така некако или? Time is brain, да, мозокот е време. Добро, добро сум запаметила. Што да. Тоа значи во смисла на тоа колку нели времето е клучно или како луѓето да ги препознаат симптомите? Може би за себе ако доживуваат мозочен удар или за некој во нивната блиска околина, бидејќи споменавте дека времето е од клучно значење, треба да, да се знае како да му се помогне или како може човек кога доживува мозочен удар себе да си помогне или себе си да си помогне или тешко? Често тоа не е можно. Добро. Значи како да им помогнеме на луѓето во околина или како нели да ги препознаеме симптомите? Така. Точно е тоа дека времето е мозок и реков дека неколку пати ќе акцентирам потребата од брзо реагирање. Значи треба што поскоро да се препознае мозочниот удар, што поскоро пациентот кој што е жртва на мозочен удар да стигне во болнички услови каде што треба да му биде пружана соодветна помош и ние како лекари треба што побрзо да реагираме. Кога ќе се случи мозочен удар, исхемичен мозочен удар, ние имаме инфаркт во мозок, односно дел од мозокот кој што веќе е мртов за жал. Делот кој што ние го спасуваме со нашата терапија е мозочното ткиво околу инфарктот. Тој дел потенцијално, да, да, јадрото на мозочниот инфаркт за жал е мртво и тука не можете вие ништо да направите никако лекар. Го спасуваме делот околу инфарктот, околу тоа јадро кое го споменав и за тоа е потребно време. Единствената терапија оправдана досега за мозочен удар, тоа е тромболитичната терапија. Меѓу другото е временски зависна. Значи, ние можеме да го третираме пациентот со таа терапија доколку тој ни пристигне во болница 4,5 часа од појава на ударот. Најдоцна? Најдоцна. Да. Значи, се потоа, што значи? Се потоа, се помали шанси? Секое време потоа, да, се помали шансите да му биде дадена ова единствена досега позната терапија за мозочен удар и поголеми се шансите оштетувањето да прогредира, да продолжи. Во текот на вчерашниот разговор кој што ги имавме, го споменавме овој момент со акронимот FACT или тест брзо. Така, добро. Значи што значи тоа како аларм за препознавањето на мозочниот удар? Тоа се користи во Америка, во останатите земји широм Европа, се користи, и кај нас, да. Тоа е многу интересно што сте го пронашле да го продискутираме. Значи акронимот FAST потекнува од Англија, од Обединетото кралство, од 1998 година некаде. Тоа е еден тест, многу лесен тест, кој што е наменет и за лајци, односно луѓе кои што немаат медицински познавања. Да, и целта со тој тест не е никакво, мислам, решавање математичко, туку едноставно брзо да ги препознаете симптомите на мозочен удар. FAST е збор кој што во буквален превод значи брзо. Значи, повторно аларм дека треба брзо да реагираме. Секоја буква од тој збор означува еден симптом на мозочен удар. Например, првата е F и се однесува за лице или face. Кога имаме сомнеж дека еден пациент во наша близина доживува мозочен удар, треба да го погледнеме во лицето. Што бараме на лицето? Асиметрија. Дали двете страни од лицето се подеднакво подвижни? По-конкретно го гледаме делот околу устата. Ако од една страна устата е искривена или усниот агол е паднат, повлечен према долу, најверојатно пациентот доживува мозочен удар. Што треба да направите вие? Да повикате брза помош. Втората буква е А или А за arm, рака. Ние го гледаме пациентот во раците како ги движи или бараме од него да ги подигне двете раце. Ако една рака заостанува, тоа е моторна слабост, пареза или парализа, симптом на мозочен удар.
пак веднаш повикајте брза помош. S буквата е за спич или зборување. За говор. Од пациентот со кој што се соочуваме и мислиме барем дека има мозочен удар, бараме да ни прозбори. Му поставуваме конкретни прашања, како се викате, каде се ногете, значи не некои целисходни наменски прашања, туку било што, и гледаме како тој зборува. Дали граматички зборува точно, дали тешко доаѓа до зборови. Може би тој зборува убаво, меѓутоа не го разбира нашиот говор. Тој е збунет, конфузен и тоа е исто така симптом на мозочен удар, и тогаш повикајте брза помош. И последната буква ти, time, повторно акцент на времето, да, тоа значи време. Веднаш, доколку кај пациентот било што од предходните букви сте забележале, повикајте брза помош и помогнете му. Ние го имаме преведено тој збор, тој акроним, кајна се брзо, исто означува брзо повикај, брза помош 194, раката гледаја, за зборувањето прати го и та, образна асиметрија, гледај во лицето. Марија, вообичаено се сите симптоми за секој пациент или доволно е само еден да се има за да биде тоа мозочен удар? Да, да се посомневаме. Значи, тој пациент и не мора да има мозочен удар. Ако вие сте се посомневале, повикајте брза помош и професионалците понатака нека одлучуваат. Не мора да бидат присутни сите симптоми. Да, затоа што споменавме, времето е од клучно значење. Имаме да. Гледач. Супер. Да го поздравиме. Добро утро. Дали се слушаме? Мивилото Дрежија, дека имаме некој на линија, имаме и фонија. Денеска зборуваме со Марија Гашовска, специјалист по неврологија, на тема мозочни удари, лекување и прогноза. Може би гледачот се исклучи, меѓутоа еве ќе ги замолам и сите следни да бидете малку трпеливи, бидејќи сепак треба да дадеме убаво објаснување во однос на оваа проблематика која што е од клучно значење, а вие споменавте дека важно е да имаме вакви емисии социјални или да, апсолутно, да се покрене свесноста кај граѓаните. Откако луѓето ете ќе се јават или ќе повикаат брза помош, што е понатаму? Што се случува со самиот пациент понатаму? Така. Откако вие ќе ја преземете работата во ваши раце? Да. Кога ќе пристигне пациентот на лекар, кај нас, по-конкретно кај невролози, ние прво го прегледуваме клинички. Тоа е најпростиот преглед, за кој што не ви треба никаква апаратура, и поставуваме и ние сомнеш дали кај пациентот може би се работи за мозочен удар или не. Доколку таквата сомнеш е оправдана, тој пациент веднаш мора да биде испратен на компјутерска или компјутерско снимање на мозокот или, уште подобро, магнетна резонанца. Тоа се современи испитување со кои ние дефинитивно добиваме податок дали пациентот има мозочен удар, ако има мозочен удар каков е, дали е крварење или е исхемија и во кој дел од мозокот се наоѓа. Така, имаме сега гледач Марија, па да го поздравиме. Добро утро. Добро утро. Поздрав, господине, повелете. Добро утро. Вака се, сакам да прашам, јас имам аневризма. Дали тој спаѓа во класичен мозочен удар? А мозочна аневризма, мислите на крвен сад во мозокот? Да, аневризма, да. Добро. Значи, вие сте во суштина носител на абнормалност во ѕидот на крвниот сад. Аневризмата значи проширување на крвниот сад. Вие не сте доживеале, предпоставувам, мозочен удар. Потенцијално таа аневризма може да руптурира и тогаш да настане крварење. Добро, се надевам дека гледачот е задоволен. Да го поздравиме следниот. Добар ден. Добро утро, добар ден. Добар ден. Добар ден. Едно прашање за доктората. Ајде. Многу шуштење имам во главата. Така? Ми шушти многу главата. Пијам таблети за срце. Добро. Тромбоза имам. Сте направиле ли некои испитувања? Да. Оперирана со вените. Добро. И вас ве загрижува шуштење, овој симптом на шуштење, да, дали... Синоќа, многу ми шуштеше синоќа, друштуваш ме стана во спењето. Добро. Шуштењето, односно овој симптом кој што го наведувате, не е поврзан со мозочен удар и не треба толку да ве загрижува во таа смисла. За вас е многу поважно, бидејќи споменавте дека имате други болести, тромбоза, проблеми со срцето, да ги регулирате тие болести со лековите кои што ги пиете, редовно да го посетувате својот личен лекар, како би
биле добро контролирани и да си избегнете ризикот добивање на мозочен удар. Шуштењето што го наведувате како симптом не би го поврзала со акутно мозочно страдање. Благодарам. Молам. Поздрав. Дали имаме уште некој на линија? Добар ден. Немаме гледачи. Марија, што ќе кажеме во однос на возраста? Дали старосната граница за појави или доживување на мозочен удар е намалена? Со оглед на сите или предходно фактори кои што ги споменавме, кои што се присутни во македонското општество? Ние споменавме многу ризик фактори за мозочен удар, ете не го споменавме еден од главните, тоа е возраста. Значи, колку пациентот е постар, толку му се поголеми шансите да добие и мозочен удар. Значи, ако имаме еден 70 годишен пациент, 100% се кај него поголеми шансите дека ќе добие мозочен удар, отколку пациент кој има 40 години. Се разбира дека тоа не е апсолутно правило, односно има и исклучоци. Мозочни удари добиваат, за жал, млади пациенти. Сме имали случаи на многу млади пациенти со мозочен удар. Да, ова што го зборувавме цело време за начинот на живот, појава на болести кои што се типични за повозрасната популација кај младите, секако им ја зголемуваат шансата за мозочен удар и на младите, но кај нив постојат и некои посебни состојби, посебни ризик фактори кои ги прават потенцијални кандидати за мозочен удар. Мозочен удар и млади е еден посебен дел од неврологијата, ајде да кажеме. Кои се, еве, велите има посебни? Да. Да. Најчесто, доколку имаме пациент со млад пациент со мозочен удар, треба посериозно да го испитуваме лабораториски. Значи, бараме некои елементи во крвната слика кои што го фаворизираат да тромбозира, да добива мозочни удари. И почесто го испитуваме подетално неговото срце. Бараме дефекти, механички дефекти, односно патолошки отвори во срцето кои доведуваат до појава на тромби и зачекување на крвните садови во мозокот. Што е со повозрасните? Кај нив дали големо влијание има, например, и останатите заболувања кои што предходно ги споменавме како диабетот, високиот крвен притисок, коморбидитетите, бидејќи споменавте дека кај 100% се шансите или поголеми кај повозрасен човек да доживее мозочен удар. Да. Еве и гледачката последно што стави најави повеќе болести кои ја предиспонираат, така да тоа треба да го лечите за да превенирате мозочен удар. Тоа е многу важно во однос на превенцијата. Да. Нови двајца гледачи, добар ден. Добар ден. Повелете, господине. Едно баш конкретно до докторката, до гостинката. Повелете. Дали тапи болки во областта на двете стеклочници и подолготрајни може да бидат симптом за ова заболување? И ако не е тоа, кои се симптомите воопште за мозочен удар? Ова беше многу интересно прашање. Не, одговорот конкретно е не. Значи, тапа болка во предел на слепочниците не може да биде симптом на мозочен удар. Обично, овие исхемични мозочни удари за кои зборуваме се безболни. Тие не болат и не даваат никакви... Тие се тие што са почести? Да. Да, 80%, нас према другите 15 до 20%. Значи, исхемичните мозочни удари не болат. Тука нема да почувствувате никаква болка. Оно што боли е хеморагичниот удар. Меѓутоа, тој дава многу јака пулсирачка главоболка, која веднаш ќе ве однесе на лекар. Нема вака да ви дава предупредувачки знаци од овој тип. Ке ги споменам уште еднаш симптомите, бидејќи господинот веројатно малку подоцна се вклучила, мада не чека гледачот, да го поздравиме. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Убав ден, господине, повелете. И вас убав ден. Сакам да прашам, пред 7 години жена ми имаше удар. Добро. Одлучен. Добро. И сега левата рака, левата нога има многу болки. Добро. Дали има лек некој, да ми каже докторката? Дали се во функција со болки или? Болките има на лева нога и на левата рака. Тоа е, предпоставувам, страната која била оштетена од мозочниот удар. А тие не работат ништо. Не се функционални, не ги движи на тоа, мислите? Да. Така, да. Добро. А голем има?
Добро. Тие болки најверојатно настануваат од неподвижноста на тие екстремитети, тие се значи спаднати од функција. Кај пациентката поминале 7 години од мозочниот удар, значи веќе и зглобовите се неподвижни, односно и зглобовите се излезени од функција и тоа боли. Менеджментот на болка кај вакви пациенти е една посебна категорија и треба многу да обрнеме внимание, односно да ги обезболиме. Во овој случај таа треба да прима лекови против болка, да ги вежба тие екстремитети, односно да ја вежбаат ако не може само да ги движи. Целосно се надвор од функција, така спомена господинот? Да, да, мислам дека кажа дека воопшто не ги движи, тоа е медицинскиот термин што го користиме е плегија. Како тогаш се чувствува болката? Целосна неподвижност. Значи, болката е друг симптом. Моторната слабост е друго. Не се поврзани тие два сегменти. Да. Добро. Уште еден двајца гледачи, ајде, добар ден. Ало? Повелете, ве слушаме. Ало, ало, добар ден. Добар ден. Ало, добар ден. Во програма сте, господи, повелете. Да. Да се кучам, прашам, поставам прашање. Да, повелете. Да, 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 слободно. Ајде, повелете, ве слушаме со докторката. Да. Сакам да кажам дека пред неколку дена... Ало? Да. Да. Имав случка со малку поголем стрес. Добро. Така, ме праси повеќе свештиња по мојот живот, ама сега беше малку поголем. И сега имам постојано некое трнење на главата, повеќе. Трнење на, извинете, на главата. Во главата, трнење при стресови најчесто. И ми се случи левата страна да ми е коп, така отрната, а и левата рака меѓу прстот, показалец и среден прст. Сега уште е едно 3-4 дена, не чувствувам ништо, малку како пареза некоја, за го така. Така. Веќе не ме боли, немам ни вртоглавици, ништо ме тутава. Тоа што ми е како кочането тука меѓу прстите, повеќе на показалецот на левата рака, ме иритира, ме плаши некако, како да кажам. И толку, а меѓу тоа немам ништо друго, се реагирам, се го поднесувам се ова и така. Што би било ова? Добро. Вие споменавте дека овие симптоми кои ги чувствувате ви се јавиле после стресогено расстройство, односно после некој потежок стрес. Мозочниот удар обично се јавува од ненадеж, значи немате предупредувачки знаци. Едноставно во рок од неколку секунди или од неколку минути вие ќе доживеете некаков симптом на мозочен удар. Не би рекла дека овој изолиран симптом на трнење е поврзан во вашиот случај со акутно мозочно страдање, меѓутоа бара доиследување, односно вие како пациент треба да се јавите на лекар и да ви бидат предложени низа испитувања кои ќе разграничат што ви се случува. Што е со трнењето, спомена и во главата, меѓутоа и нели на рацете некоја така? Нефункционалност. Трнењето или чувството на мравење, парестези, боцкање, може да биде еден од симптомите на мозочниот удар. Карактеристично за мозочниот удар, односно за трнењето како симптом на мозочниот удар, дека зафаќа половина од телото. Ние викаме хеми. Значи, или десната, или левата страна ќе ви бидат оттрнати тешки. Редко само трнењето како изолиран симптом да биде симптом на мозочен удар. Се надевам дека гледачката е задоволна, во секој случај треба да направи подетелни испитувања. Да не се оставили занимари ситуацијата. Добар ден за следниот. Ке ве замолам да се слушаме во телефонска слушалка. Добар ден. Добар ден, господине. Ке ве молам поздрав за докторката и водителката. Поздрав. Имам прашање. Ајде. Ме интересира левата рака од плешката нагоре. Надоле сета до прстите, до глуждот на раката ми е здрвена, ме боли во сите покрети. Добра. И прстите ми се здрвуваат. Ми е мека, немам никаква мускулатура, никаква сила. Добра. Нешто ако држам ми паѓа, па ме интересира. Имате и болки во таа рака? Молим? Имате и болки во таа рака? Болки на секакви болки, ми лево и напред и нагоре не може, ни витка и ништо. И ме интересира дали имам симптоми на мозочен удар, а инако сум шекераш, момент на инсулин и на шекерот ми варира, еве се бајдел денес како мерев 2 ми беше, тега пред 10 минути 20, па ме интересира дали има некои симптоми на мозочен удар, а инако исто операција направим. Видот ми е изгубен, аблација на двете очи. Како последица на диабетот? Молим?
Како последица на диабетот велам, сте го изгубиле видот? Да, да, последица на диабетот. Да, доктор, ќе видат се го изгубил. Така. Аблација на двете очи имам со силикон. Е, ми интересира дали има нешто симптоми со левава рака, не можам никако. Вас чекам празните да поминат одам на лекар да видам. Да Апсолутно симптоми, треба да се обратите на лекар и кај вас да се направат повеќе испитувања. Конкретно, да, ова што го опишувате како млитава мускулатура на левата рака, болки не само по левата рака, туку и по грбот, поголема е веројатноста дека се работи за некое дегенеративно заболување, коскино-мускулно или вас ви страдаат периферните нерви од диабетот, не би рекла дека ова е симптом на мозочен удар. Много. Молам. Поздрав, господине. Останете на Тилма. Може за предходниот господин кој што сави во однос на симптомите, а и за сите оние кои што ните малку подоцна се вклучили, уште еднаш, доктор Марија, да ги да. Споменеме, бидејќи кажавме дека навистина се од клучно значење и дека времето е мозок, односно треба мозок, да се реагира најбрзо што може. Симптомите на мозочен удар настануваат од ненадеж. Значи, кај предходно здрав пациент или пациент без испади, од ненадеж ние добиваме некакви невролошки симптоми и битно е да кажеме дека кај мозочниот удар треба да траат повеќе од 24 часа за да го крстиме или дефинираме како мозочен удар. Грубо кажано, мозокот се храни од предна и задна циркулација, без да навлегувам во имињата на крвните садови, сосема небитно за гледачите, само ќе наведам кои се симптомите на мозочен удар од предна и кои се од симптоми од задна да, циркулација. Симптомите на мозочен удар од предна циркулација, кои што се и почести, со овие хемисферални дефицити што ги спомнав. Значи, едната страна од телото ќе биде моторно слаба, нефункционална. Не мора да биде апсолутно неподвижна, може да има подвижност во одреден ом. Меѓутоа, видливо ќе биде дека нешто да, да, не да, дека не функционира, дека да. Не ја прати другава здравата страна. Таа страна од телото може да биде утрната, опиена, да тие непријатни сензации на мравење што ги спомнавме. Понатака пациентите со мозочен удар од предната циркулација ќе имаат проблеми со говорот. Значи или нема да зборуваат математички граматички точно, пардон, или нема да го разбираат нашиот говор. Може да имаат проблеми со видот, да им фали дел од видното поле или да не гледаат на едното око. Симптоми, ајде да кажеме, некои од задната циркулација, тоа се гадење, повраќање. Често пати овие пациенти имаат пареза на лицето. Овие пациенти можат да имаат промени во свеста од самиот почеток на ударот, значи поспани да бидат или да бидат во кома кога се работи за некој потежок мозочен удар. Така. Имаме нови гледачи. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Извинете, ова може би е малку надвор од темата, се работи за левата нога, имам оток од парците долу и горе од ципата многу имам болки тешки. Пред една година направив резултати, топлер, се што требаше хормонски, се се испита, се беше во ред, а отокот уште стои на ногата. Така? И ме боли двака предната костка нагоре све. Дали имате направено испитување на крвните садови на ногата? Доплер правевме. Доплер. Дали резултатите од тоа испитување се добри? Да, добри се. Резултатите беа добри. Е се нешто со кичмата имат поврзаност и од предниот дел во ципата имам болка. Да. Може овие болки во ногата да се должат на дегенеративни промени од кичмата или ишија, сајде да кажеме, народски познат термин, може да се должат на такво заболување, а отокот во ногата, ако таа нога не ја користите, не ја движите како и другата, како десната, бидејќи мислам гледачката кажа дека има проблем со левата, може да се должи на неактивитет. Добро. Битно е дека циркулацијата е на ногата добра кај оваа гледачка, тоа е нешто од што би се плашеле. Да го слушнеме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Малку погласно ќе ве замолам да зборувате, ве слушаме, повелете. Добар ден, Мунди. Добар ден. Добар ден, ајде, ве слушаме. Може да едно да ја прашам Гашевска. Поздрав. Фала, Мунди. Од Кичево. Фала, знам. Од Кичево и многу од мене се благодарен. Само тоа сака да кажа, да и она да... Од мене се многу заблагодарен, ти вика, за... И така да видат се во живот. Фала, Мунија. Големо
за благодарност. Фала. Фала. Поздрав, поздрав и за вас. Ова е еден пациент, да, ова е еден мој пациент кој што имаше потежок мозочен удар од кој што одлично се опорави, ние контактираме постојано, доаѓа кај мене на контроли и ми е драго дека го чув. Марија, мозочниот удар се вели дека е третата најчеста причина за смрт во светот. Така. Реално, какви се компликации може да настанат ете ако луѓето не изреагираат во најбрз можен период, бидејќи неколку пати споменавме дека времето е многу важно. Има ситуациите кога луѓето може да преживеат, а притоа да не се ни свесни. Предпоставувам дека тие се со помал интензитет на компликации по однос на здравјето. Меѓутоа, реално, еве, споменаа делот луѓето кои што се вклучија и целосно губење на функцијата на екстремитетите и така натаму. Так. Какви се последиците или компликациите? Так. Прво, кога веќе имаме мозочен удар, треба да бидеме свесни дека најчесто овие пациенти се отежнато подвижни и тоа се пациенти кои лежат. Така што кога зборуваме за компликации, најчесто компликациите се јавуваат од таа принудна положба на лежење. Овие пациенти често имаат тромбофлебити, значи воспаление на крвните садови на екстремитетите. Често пати имаат инфекции од типот на хидростатска пневмонија, значи воспаление на белите дробови или уринарни инфекции. Секако, најлошата можна компликација која може да ви се случи ако сте жртва на мозочен удар е тој да заврши фатално, бидејќи ова е сериозно заболување од кое се умира. Кога веќе зборуваме за компликација, овде сакам да потенцирам на една друга состојба, тоа е транзиторна исхемична атака. Тоа е епизода на намалена функција на дел од мозокот. Буквално, ако ме прашате што е тоа, би ви одговорила состојба пред мозочен удар. Значи, кај овие транзиторни напади, пациентите доживуваат симптоми на мозочен удар, кои што најчесто траат кратко, околу еден час. А водат кон мозочен удар? Значи, да. После тоа ќе се случи и мозочен удар? Да, апсолутно се ризик. Значи, симптомите тие би ги изгубили од прилика за еден час и би се вратиле во првобитната состојба. Меѓутоа, тоа воопшто не е наивна состојба. Ваквите пациенти исто така треба да се обратат на лекар и да бидат хоспитализирани за изследување. Зошто кај ни се случила транзиторна атака? Бидејќи 20% од пациентите кои доживеале транзиторен напад има шанси да добијат и вистински мозочен удар. Што е со терапијата или кои се новитетите во поглед на вашата сфера општо во неврологијата кога станува збор за третирање на мозочни удари? Вие претходно споменавте тромболитична терапија. Да. Тромболитичната терапија е единствената терапија досега етаблирана која можеме да ја дадеме кај пациент кој што доби акутен мозочен удар. За да се примени или не се примени таа терапија, постојат многу инклузиони и ексклузиони критериуми, значи за и против. Не е секој пациент кој што ќе доживее мозочен удар кандидат за ваква терапија. Нема да навлегувам во сите тие детали, само ќе кажам дека првиот најважен фактор дали ќе ја дадеме или не оваа терапија е времето. Значи, доколку добиеме пациент во рок од 4,5 часа од појавата на симптомите, можеме да размислуваме за ваква терапија. Секој пациент што ќе се јави покасно од овој прозорец временски веќе не е кандидат за терапија. Конкретно, тромболизата значи интравенозно давање на лек кој што запушениот крвен сад ќе го реканализира, ќе го сруши тромбот, ќе овозможи во тој крвен сад повторно да тече крв и ткивото околу кое што слабо се хранело да почне да се храни. А зошто не е препорачливо кај тие кои што ете ќе задоцнат во поглед на времето? Затоа што се зголемуваат несаканите ефекти од таа терапија, по конкретно да настанат крваречки компликации. Така. Добар ден за следните гледачи, дали се слушаме? Да, се слушаме. Поздрав, повелете. Добар ден. Ме интересира да ја прашам докторката. Отидов на лекар, на ушни лекар, и пошто не дослушував со добро, и докторот ми препиша витамински таблети и гинко билоба. Добро. Таблети. Е, сега, да се вратам уназад. Пред 10 години и повише, на два пати имам добиено потрес на мозокот, а јак потрес, можам да речам. Поради пат? Оне свестување со дупната глава, двата потреси ми беа многу јаки.
Е, сега, кога ги препиша докторов од другиве таблети, немав проблеми. Ама кога почнав да ги пијам гинко биловата таблети, однес осетјав страшни болки во мозокот. Не главата, него внатре во мозокот ги осетјав страшни болки. Колку години имате вие? Па, 61 и пол. Имате некакви други болести познати за кои сте свесни? Диабетес имам. Диабет? Добро. Да. Дали овие несвестици кои што ги опишувате, односно ви рековте потрес на мозокот, ги доживувате кога имате ниски вредности на шекерот или не? Не. Не. Добро, вие треба да се обратите на лекар-кардиолог и да ви обрнат внимание на работата на срцето. Дали влегувате во аритмии или не? За да се може би разјасни причината зошто вие паѓате и се повредувате. Гинко билобата како лек е малку битен во вашата ситуација. Ако ви смета, односно ако имате несакани ефекти од тој лек, немојте да го пиете. Не ве слушам сега, ме зборувате, ама не ве слушам. Зошто не ве слушам сега, ме зборувавте, нешто не ве слушам. А зошто не ме слушате во телефонска слушалка? Да, во телефонска слушалка, исклучен ми е телевизорот. Него, е, па би требало да не слушате. Друг да ги пие овие лекови гинко билоба, мислам без рецепта, вечерка, ме сакава и каза прочистување на мозокот, дали можам јас да ги пием, пошто ми се купени. Значи, можете да ги пиете, да, меѓутоа, ако ви прават несакани ефекти, вие рековте дека која ќе го испиете, леко чувствувате болка, подобро е да не ги пиете. Гинко препаратот е екстракт од растение, од дрво. Не мора да го земате ако немате апсолутна индикација за лекот. Ке ви повторам уште еднаш, поради симптомите на несвестици и паѓање кои што ги опишувате, да се обратите на кардиолог и да ви го испитаат ритамот на срцето. Да, за да но се утврди дали може би имате евентуално аритмија или нели неправилна работа на срцето. Добар ден за следниот. Добро, ни се исклучи гледачот. Имаме уште некои десетина минути од ова денешно издание. Јас би сакала да те малку поглед во поглед на што откако ќе настапи нели мозочниот удар, дали терапиите кои што се припишуваат се доживотни? Се јави еден ваш пациент, верувам дека има бројни пациенти кои што се успешни или примери за тоа дека може да се живее нормално, веројатно, или со висок квалитет на животот и по доживеан мозочен удар. Предпоставувам, важна е соработката пациент-доктор, да се почитуваат советите и така натака. Меѓутоа, ете, во поглед и на рехабилитацијата, што е најважно во тој тераписки третман по доживеан мозочен удар? Така. Почнавте со едно добро прашање, значи дали пациентите кои што доживеале мозочен удар можат потоа да имаат нормален живот. Тука би сакала малку околу прогнозата да подискутираме. Кога најчесто ние кога добиваме пациенти со мозочен удар, првото прашање е нивно или од нивните фамилии, од нивните близки се, да, што е нормално. Докторке, кога или докторе, кога ќе оздравам, кога ќе се вратам на нормалниот живот. Одговорот на тоа прашање не знам. Навистина ние не знаеме и не можеме да предвидиме каков ќе биде исходот од мозочниот удар. Може отприлика прогнозата да ја наговестиме ако ја знаеме причината за ударот. Кога зборуваме за прогнозата од мозочните удари, тука постои едно правило на една третина. Значи ако на куп ги имате сите пациенти кои доживеале мозочен удар, дали карваречки, дали исхемичен, небитно. Една третина од тие пациенти се опоравуваат целосно и тие можат да се вратат и да функционираат во нормално. Речи се како и да не доживеале мозочен удар, буквално се речи се како функција. Да не доживеале. Една третина од сите пациенти со мозочен удар за жал го губат својот живот како последица на оваа болест или нејзините компликации. Третата третина се пациентите кои што имаат некаков инвалидитет, и мал и голем. Ако е мал, тие можат да се вратат и на своето работно место или да го променат работното место, да бидат способни за самостојно функционирање, хранење, облекување, одење во тоалет. Голем дел, за жал, од пациентите се и неспособни за се во ова и се институционализирани. Ние како лекари очекуваме најголемиот напредок да го пациентот да го има во првите 6 месеци од мозочниот удар. Доколку инвалидитетот
односно дефицитите перзистираат и после овие 6 месеци голема е веројатноста дека ќе бидат трајни. Би сакала да го потенцирам и вие го поменавте големото влијание на физикалната терапија кај овие пациенти. Сите пациенти кои што ќе доживеат мозочен удар, без разлика каква е неговата етиологија, дали сте го третирале наменски со тромболиза или не, сите на крај завршуваат со физикален третман. Односно, физикалниот третман треба да започне со започнување на болеста. Кај нашиот народ важи едно правило дека 21 ден од мозочен удар морате да ги одлежите во кревет, да не станувате и така натаму, тоа се заблуди. Физикалната терапија била треба да... вертикализација е многу важна. Да, да, апсолутно. Човекот да стане. Апсолутно. Колку што се може побрзо и колку неговата состојба и другите болести да дозволуваат, тој да се активира. Така што таа физикална терапија воопшто не е за подценување, таа треба да почне многу брзо. Тоа е, значи, класична физикална терапија, работа со логопеди, овие луѓе често не зборуваат добро, не зборуваат точно, окупациона терапија и така натаму. И исто би ја спомнала и депресијата како една многу важна пропратна состојба на овие болни. Често пати тие се наоѓаат обесхрабрени, затечени од новата состојба која што им се случила, загрижени, запаѓаат во депресија. Тоа воопшто не е мал наивен проблем и често пати треба да се третира дури и со лекови. Доживотно, дали ќе се прима или не терапијата, зависи од причината. Постојат лекови кои доживотно ќе ги примате. Например, ако имате срцева аритмија, доживотно ќе примате лек орален антикоагуланс против згрчување на крвта и антиаритмици. Ако имате покачен крвен притисок, најверојатно цел живот ќе ги примате тие лекови. Лекови за диабет или инсулин се става цел живот, така што делот од терапијата е доживотна. Така. Имаме уште двајца гледачи. Добар ден. Дали се слушаме? Повелете, господја, ве слушаме. Јас сум на 56 годишна возраст. Прво поздрав до докторката и до вас. Ала. Поздрав. На 56 годишна возраст, пред 8 години, имав исхемичен мозочен удар. Добро. Левата страна ми беше патена, рака нога. Тоа се санира. Одлично. Сега примам терапија Скоприл. Цитрин и диазепам на вечер. Правам паузи на диазепамот, меѓутоа го примам и диазепамот. Сега магнет направи пред 8 години, а сега притисокот ми варира. Некогаш ми е 180, доаѓа до 200, некогаш е нормален. А постојано имам зујење во левото уше. Како да имам жага за сечење дрва во ушето, такви чувства имам. И видот многу ми е оставен. Па ја прашувам докторката дали би требало да направам уште една магнетна резонанса или што да преземам нешто. Не се чувствувам пријатно баш. Така. Од сега што го спомнавте, вие сте успешна приказна после добиен мозочен удар, бидејќи ви се санирала слабоста, рековте. Вие имате еден конкретен проблем во моментот, тоа е лошо регулирана артериска тензија. Значи, споменувате ниски и високи вредности на крвниот притисок. Тоа треба да го решите кај својот матичен лекар или кај кардиолог. Терапијата очигледно не ви е доволна која што ја земате. Зуењето во ушите може да биде предизвикано од овие варијации во крвниот притисок. Кога би се обратиле на лекар, веројатно по-конкретно од прегледот би се знаело дали треба или не треба да ја снимите главата. Од ова што го слушам од вас како прашање пропратни симптоми, мојот одговор би бил не, немате индикација за снимање на мозок. Ајде уште еден гледач и тоа веројатно ќе биде последниот за ова издание на Телма Амбуланта. Добар ден! Ало, добар ден! Повелете. Вака, да, прашам докторката, значи, при пиење на левата страна, на докото ми се јавува вертикална линија. И после се исчезнува, за кратко време исчезнува, кога се разбудам. Линија, рековте? Линија, да. Добро. После некој период и на десната страна почнува да се појавува, али не е толку видлива. Добро. На челото, така? На челото, да, над левото. И често не сониса, па дали е во домен за докторката да ме бруваш. Така, линиите кои што ги добивате на челото и се јавуваат
после спиење веројатно се механичка иритација и на тоа не би обрнувала повеќе внимание. Несоницата како проблем треба да ја третирате, односно да ја решавате. Зошто прво имате несоници? Дали нешто ве оптеретува? Дали имате поинакви проблеми со спиењето? Доколку не може да го изменаджирате тоа сама со некакви алтернативи од типот на гледање телевизија, спортување, правилен начин на исхрана, да не вечерате, например, касно и слично, може би треба да прима и лекови за да се одспие. Така, за да се справи со инсомнијата. Од што зависи и колка би се шансите оние луѓе кои што доживеале мозочен удар, доктор Марија, да го доживеат повторно? Така, луѓето кои што веќе еднаш доживеале мозочен удар имаат поголеми шанси да го доживеат повторно. Тоа се вика, ние ги викаме реинсулт или повторен удар. Зошто е тоа така? Затоа што кај нив очигледно дека постои некоја причина која ги прави склони да добиваат мозочни удари. Доколку таа причина се открие и се третира правилно, нема да го добијат вториот, третиот мозочен удар и тоа е нашата цел. Тоа се вика секундарна превенција. Значи, кај пациент кој што веќе еднаш доживеал мозочен удар, вие превенирате да се случи друг. Така. Вашиот совет за крај во поглед на мозочните удари и се разбира гледачите, што да преземат или што да прават, а што да не прават? Така. Мојот совет би бил да се чуваат и да живеат здраво, како што би добиле примарна превенција од мозочен удар. Значи, да никогаш да не го добијат и тоа е тоа што ние го посакуваме. Доколку се случи мозочен удар кај лично кај некој пациент или кај некој во негова близина, да реагираат веднаш. Најмалку што може да направат е да му повикаат брза помош и да го спроведат пациентот таму каде што треба. Марија, ви благодарам за одличниот разговор. Ви благодарам и вас. Ке подсетиме уште еднаш, денешното издание беше со доктор Марија Гашовска, специјалист по неврологија. Зборувавме за мозочните удари и дадовме добри совети, се надевам, за нашите гледачи, а она што вие треба да го запаметите е дека времето е мозок и дека најважно во поглед на оваа проблематика е да реагирате брзо и навремено. Ви благодарам за вниманието. Поздрав.